На тема социјална грижа. Во продолжение ќе разговараме со Снежа Стојановска од Ресурсниот центар на деца со посебни потреби и тука е со Викторија Нешковска од UNDP за нивната соработка и проектите што ги организираат како Ресурсен центар на деца со посебни потреби. Добро утро. Добро утро. Снежа, може со тебе да започнеме со оглед на тоа дека Ресурсниот центар работи. Има проекти со кои што пружа услуги, помош, нега. Кажете ми, која е вашата работа, мисија? Сдруженијето на граѓани, Ресурсен центар на родители на деца со посебни потреби е сдруженије кое што е формирано во 2012 година како една родителска организација, чие што цел, односно мисија, е помош и поддршка на децата, односно лицата со попреченост и нивните семејства. Што подразбира, нели? Така, што подразбира тоа? Може ли сите да ве контактираат, треба ли да бидат кај вас во здружението? Како го стварувате контактот со оние кои што има најпотреба? Да, имаме група на социјалните мрежи каде што пристапот е слободен. Членувањето во здружението исто така е слободно, значи може да членуваат нели родители и лица кои што се од таа бранша и кои што можат да дадат придонес, значи од отворен карактер е здружението, така да можат слободно и сите да не контактираат, да контактираат. Претпоставам дека ваши тимови потоа остваруваат комуникации и реализираат. Да, имаме во здружението тим од психолог, дефектолог. Се родители е на за да се оствари таа деца со работа, посебни потреби, така да тоа е еден тим кој што ја нуди поддршката и помошта на лицата со попреченост. Една од најхуманите работи. Да, да. Навистина, секоја чест и работите и сега на еден убав проект, така, за кој што е тука и Викторија од UNDP како поддржувачи. Може да кажеме дека не само за овој проект, туку и вие го поддржувате Ресурсниот центар со досега. Која е вашата соработка? Така, Програмата за развој на Обединетите нации во партнерство со Министерство за труд и социјална политика и Агенција за вработување ја имплементираат мерката «Економија на грижа», каде што се дава поддршка на Ресурсниот центар заедно со своите подружници. Мерката е дел од оперативниот план за активни мерки за вработување и ова 2023 година е трета година на имплементација. Преку мерката се дава поддршка на два фронта. Од една страна се дава поддршка на невработени лица преку нивно стручно осposobување, преку стручни обуки за негователи и за асистенти. И се дава поддршка на тие лица преку субвенција на нивните плати. И од друга страна се дава поддршка на здруженија на граѓани и на приватни старечки домови од годинава за воспоставување и развивање на бизнес моделот за испорачување на социјални услуги во домот и во заедницата. Што е најпотребно во ваквата соработка? Во кој дел е најголема потребата? Токму она што велите сега за отворање на нови работни места за негователи? Така. Да, како што кажав, значи од една страна се дава услугата помош и нега во домот за крајните корисници, тоа се различни ранливи категории, како што се лица со попреченост, хронично болни лица, стари изнемоштени лица, кои што имаат можност да добијат помош и нега во домовите кои што живеат од страна на соодветно обучени негователи и асистенти. Може да зборуваме за главно за гостувањето, за проектот кој што сега ви е активен, а тоа е пружате услуга, нега, грижа во домот, онаму каде што е потребно на кои дечиња. Како ја остварувате таа соработка? Посебно знаете каде конкретно е потребна помошта? Натаму се насочувате или отворени сте и кон нови соработки? Секако дека сме отворени кон нови соработки, меѓутоа тоа е еден процес кој што трае веќе од 2021 година. Да. Веќе знаете точно што е потребно, да, каде веќе е потребно. Знаеме каде, што, како, значи се мапираат првиот циклус, да речам, и процес е мапирање на корисници, односно на луѓе кои што ја имаат потребата од нели од оваа услуга. Добро. Од годинава
од оваа година веќе сме и лиценцирани даватели на услугата помош и нега во домот. Е, затоа ќе зборуваме посебно за лиценците, да. Добро. Е, сега, начинот на мапирање, како што каже и Викторија... Кој може се да ја добија таа помош? Може да ја добијат лицата, како што рековме, кои што се со хронични заболувања, лицата со попреченост, стари и изнемоштени лица. Нормално. Значи, се мапираат кои се, што се во соработка со матичните лекари, со центрите за социјална работа, се добиваат информации. Се оди во семејството, доколку нели не се во можности сами да дојдат, ние одиме во семејствата. Да. Се остварува оној првичен контакт, потоа соработката продолжува во смисла на проценка на нивната функционална способност, се користи Лотон Броди индексот, кој што ни дава една слика кои се реалните потреби на корисникот и што е она што ние можеме како даватели на услугата да им го понудиме. И ајде сега за главното. Кој може се да биде лиценциран, така, негувател? Кој може да ја помине таа обука? Предпоставувам дека и оние кои што се заинтересирани мора некои услови да исполнат, така? Така. Да. Еве, јас би кажала дека оваа година, како дел од оперативниот план за активни мерки 2023 година, моментално е отворен јавниот повик за невработени лица, кои што сакат да учествуваат во оваа мерка и да станат негователи и асистенти конкретно на овие различни категории на ранливи лица. Потребно е да се пријават во надлежниот центар за вработување, потребно е да имаат статус на активен барател на работа и минимум завршено основно образование. Каква обука добиваат? Така, добиваат стручни обуки за негователи и за асистенти. Обуките траат 3 месеци. Во тој временски период невработените лица добиваат месечен надоместок, се социјални лица покривање на трошоците за обука. По завршување на обуката постои, се дава можност за нивно вработување, поддршка во однос на субвенција на нивните плати, односно конкретно во оние даватели Сдруженија на граѓани се реализира вработувањето на овие невработени лица кои што ги поминале успешно стручните обуки. Соглед на тоа, Снежа, дека не ви е новина ваквата соработка, соглед на тоа дека имате искуство до сега, доволни ли се овие обуки или вистинската обука всушност се стекнува кога веќе ќе почета да го работите тоа? Секако дека, нели, праксата кога добиете, и, можноста, да, и секојдневното соочување со корисниците го надополнува знаењето на негователите, асистенти. Обуките се исцрпни и офаќаат, значи, секој сегмент и се она што треба да го знаат и поседуваат негователите, асистенти. Да. Меѓутоа, тековно, нели, на терен работата е малку по-различно, се соочуваат и со други ситуации, меѓутоа секако не се оставени негователите сами на себе. Тука имаат поддршка од стручни лица во смисла на физиотерапевти, медицински лица, психолози, психијатри, кои што ја надополнуваат услугата и ја комплетираат. А, така. Задоволни сте како досега се одвива таа соработка? Да. Тоа е тоа што... Тоа е нешто што е невозможно да функционира сам како себе индивидуал, значи ова е тимска работа и затоа и така се функционира. Тоа е тоа што е најпотребно. Сакате да кажете затоа што го работите ова веќе на вистина долги години, знаете кои се вистинските потреби, тука сте за да помогнете и тоа е тоа што на вистина треба. Да. Тимската работа е нешто неминовно, мислам, впрочем и во секоја работа е, нели, тимска работа е нешто кое што се практикува и само така може да се, да бидеме успешни во она што го работиме. Така е, така е. Ќе сакав со Викторија да заокружам со глед на тоа дека UNDP не е новина дека ги поддржува ваквите проекти. Кои ви се плановите? Така. Во соработката? Так.
Така, програмата за развој на Обединетите нации години наназад работи во областта на економија на грижа. И она што го заклучивме од досегашното искуство и активностите кои ги имплементираме е дека се повеќе на локално ниво има потреба од ваков тип на социјални услуги во домот и во заедницата. За жал, бројот на старо население се повеќе се зголемува, бројот на младите се повеќе се иселуваат од државата, а се повеќе има потребна грижа и нега на тие стари лица кои што се останати тука. Од друга страна, не сите стари лица имаат потреба и финансиска можност да бидат згрижени во установа, во приватен старечки дом. Голем дел од тие стари лица сакат да останат во своите домови и се со цел самостојно, независно да продолжат да функционира, да се ги извршуваат секојдневните активности, им треба поддршка во однос на сертифицирани негователи кои што преку програмата може да го добијат. Благодарам за денешното гостување. Благодарам за пред се и за можноста да поразговараме малку повеќе на оваа тема, но и да испратиме покана до сите они кои што сакаат да станат негователи, дека отворен повик за вработување. Така, може да оставам јас и контакт информации, доколку некој е заинтересиран, да ни се обрати на нас. Во UNDP треба да се обрати. Така, да. Добро. Исто и во ресурсен центар, може да се да ќе оставиме контакт, може слободно да не побараат. Офатени се, значи национална мрежа сме веќе воспоставена, ние национална мрежа, офатени се 5 града, Велес, Гостивар, Свети Николе, Тетово и Битола, и со вториот циклус ќе бидеме проширени во Скопје и во Ресен. Значи, тоа се градовите кои што во моментов делуваме. Се надевам дека ќе се проширите во сите градови на државата. Благодарам. Благодарам. Благодарам.